Новата локална власт во Македонска Каменица ќе гради отворена и транспарентна општина и ќе го слуша гласот на граѓаните. Првата активна комуникација на граѓаните со локалната власт ќе се реализира преку анкета на општинската веб страница „Граѓаните одлучуваат, градиме граѓански буџет“. Преку таа анкета ќе го зголемиме непосредното учество на граѓаните во одлучување на локално ниво и во контрола на спроведувањето на усвоените политики. Со тоа директно ќе одговориме на потребите на граѓаните. Седниците на локалните совети ќе бидат отворени за присуство на граѓани, различни целни групи на граѓани и граѓански организации. Салите за одржување на седниците ќе бидат реконструирани за да се овозможи присуство и активно учество на заинтересираните. Со првата анкета општината ќе ги прашува граѓаните како сакаат да се прослави Новата година во Македонска Каменица. Во моментот во локалната самоуправа постојат две размислувања: да се продолжи со традиционалната новогодишна прослава на градскиот плоштад во Македонска Каменица или пак средствата кои што се одвојуваат за оваа намена да бидат пренаменети за социјални пакети за повеќе ранливи категории на граѓани или за други приоритети за задоволување на итни потреби на граѓаните. Оваа дилема ќе биде решена преку онлајн анкета на која граѓаните ќе имаат можност да го искажат своето мислење, а нивниот избор ќе биде прифатен од општината. Инаку, за прв пат општината воведува и приемен ден кај претседателот на советот, па сите граѓани на општината ќе можат да остварат средба со него и да бараат решавање на одредени проблеми во надлежност на општината, секоја среда од 10 до 13 часот.